После хиперавтомобилот, реинкарнираната чешка марка Прага представи и ексклузивен моторцикл, изведен како модерна верзија на моделот од 1928 година, заради што и ќе биде направен во точно 28 примероци. Со хромирана висококвалитетна челична рамка, издувен систем од титаниум и уникатни карбонски тркала, Прага ZS800, како што му е ознаката, тежи само 142 килограми. Моторот е двоцилиндричен, паралелен со 4 вентили и 50 конски сили, а менувачот 5 степен. Сопирачките се хидроулични барабан, а ретро карактеристики има и ослонувањето. Како што наведуваат чесите, испораките ќе започнат кон средината на годинава по цена од околу 85.000 евра.